Повторно се ставени во функција семафорите кои го регулираат сообраќајот во строгиот центар на Кавадарци, а беа искршени пред месец дена. Градоначалникот Митко Јанчев информира дека се работи за стар модел на семафори кои сега, благодарение на ентузијазмот на концесионерот, функционираат со помош на половни делови. Најголемата одговорност во сообраќајот е на возачите, но секако дека и семафорите се клучен регулатор кој доведува до ред, смета Јанчев. Ние тоа цело време го зборувавме дека сообраќајот у Кавадарци мора да го подобриме и да го ставиме на повисоко ниво. Значи, како што кажавме, паралелно работиме повеќе проекти. Покрај зонското паркирање, работиме сообраќајна програма заедно со Машински факултет и секторот за сообраќај, каде што ќе направиме уредување и префикација на улиците, односно категоризација на самите улици. Така да тоа е една малку пообемна материја и помалку трпна работа, не можеме преку ноќ да донесеме конечна одлука без студии, без она што значи сообраќајно решение. Семафорите мора да работат. Значи, семафорите не работеа од една единствена причина, затоа што семафорите и претходната локална самоуправа и сегашната си има тендер за одржување во функција на семафорите. Меѓутоа, таму се случи класично кршење на семафорите, односно уривање на тие семафори, тоа веќе не впаѓа во редовно одржување, него требаше тоа со замена на други семафори. Успеавме постоечките семафори да ги реконструираме и замениме со делови, затоа што се тие постари од 30 години, нема ни резервни делови за самите семафори. Меѓутоа, тој што ги има одржувањето, најде напори, вложи човекот услови да најде стари делови да ги стави во функција. Во центарот на Кавадарци и понатаму ќе недостига еден семафор. Петте функционираат и веќе го регулираат сообраќајот, но поради целосно уништување сѐ уште се бара решение за семафорот пред Фуџи.